Ромите во неколку града во државата излегоа на протести заради новиот закон за возење без возачка дозвола. Барајќи правда за нив, велат дека не се согласуваат со ваквиот закон, да се одземаат возилата доколку полицијата ги фати без важечка возачка дозвола. Протестираа во Штип, каде запалија и оган, па интервенираше и територијалната противпожарна единица Штип. Закон за сите и за нас. Сите да се собрат да штрајкуваат, затоа што некои луѓе со новиот закон кој го донесеа, значи да се забранува без возачка дозвола да управува моторно возило. Тоа е голема грешка. Во европските земји никој не кажува дека треба да се одзема колата. По случај криминал, големо проблем, да. А вака само со казна. Речиси идентична беше ситуацијата и во Кочани, во населбата Трајаново Трло, каде протестираа група граѓани со исти барања. Тие што немат возачка, бидете сигурни дека многу подобро возат и многу повнимателно. Не е сѐ проблем у возачка. Платиш возачка од 1000 евра, не положуваш ти, значи праш си положел. И јас имав еден таков случај со еден мој човек, ојде за Штип со возачка у едносмерна улица. Јас сум жив доказ за таа работа. Не е тоа дека ја имам возачка и ќе возам правилно. Пак ќе ми најдат мана. Ако четворките ми работат, краткото едното нема да ми работи, он ќе гледа само да ме одере. Значи, луѓе, не бива вака, верујте. Не бива. Законите се донесени многу лоши у Македонија. Такви закони, европски закони нема, а не сме Европа. Мада и да сме Европа, ама нема такви закони. Ја во тоа верувам. Доволно ги пратам работите и доволно сум. Во текот на вчерашниот ден протест имаше и во Струмица, а блокиран за сообраќај беше и патниот правец Битола-Ресен.